Па од информациите на кол центарот, некаде бројката се зголемува на повеќе од 1400. За оваа недела имаме информација дека се јавуваат, а и ние го чувствуваме тоа, колегите сите што сме на линија, го осеќаме дека бројот на пациенти што се јавуваат расте, се повеќе. Така. Со какви здравствени нарушувања се најчесто пациентите кои се јавуваат? Па, значи, општата популација, ако зборуваме за општата популација, се прво вообичаените хронични болести, кои што се сега во ваквите климатски промени може да дојде до нивно нарушување, влошување. Инаку во детската популација исто така, па оние детски манифестации што може да допринесе топлото време, нели, за нивното нарушување, доколку родителот или самото дете, а зборуваме не само за бебиња, нели, за деца во школска возраст, може да дојде до појава на болести кои што не се карактеристични за зимските месеци, а можеме да ги избегнеме во летните месеци, доколку мислиме на топлото време и начинот на кој можеме да се заштитиме од тоа. Во секој случај, за сите и за општата популација, особено за децата, важи дека, особено во овој летен период, температура може да се добие и од топлото време, ако е премногу топло, може и се разбира дека добра подлога за вирусните инфекции, така да се чести во летниот период, може да биде, мислам, стомачен вирус, онака популарен, да не ги кажуваме кои се вирусите што го прават тоа, респираторни вируси, носето да тече, да покажува знаци како за алергија, еве, јавувањето беше дали можно е да е алергија, детето кивка. Значи, за температурата, доколку детето пие лекови на уста, може да пие сирупче, ако е помало, или таблетка, ако е поголемо, препорачуваме тоа да биде перорално, го викаме, на уста, значи да се прима таа терапија. Доколку детето повраќа или има други проблеми што не сака да пие на уста, тогаш применуваме чепчиња популарни, макар ние педијатрите препорачуваме тоа да се избегнува колку што може во детската возраст, чепчињата, макар бидејќи делува преку слузокожата и дека сме сигурни дека сме ставиле, значи, чепче во чмарчето, навистина побрзо ја намалува температурата, тоа за родителите е многу битно.